иако помина две години од објавените студии на КОТ. Судството и обвинителството не покажа никаква грижа на совест, ниту за доживотниот осуденик, ниту за двете дополнителни жртви, кои можеле да се избегнат. Ниту пак ги гонеше и казни одговорните во полицијата, обвинителството и Кичевскиот суд, кои со притисок, тепање и малтретирање го принудиле Ристовски да признае нешто што не сторил. Дури некои од вклучените во акцијата со која е прогласен за виновен за нешто што не направил и денеска имаат функции. Македонските институции на правда избра да замижат на случајот со Анте кој упорно чека промена. 17 години е во затвор, од кои 2 години по откритијата на КОТ. Тие како ме почитувале мене не знам, а ја ги почитувам, што биле против мене и што ми монтирале. Значи остана само Пецо инспекторот, Генчо началникот на полиција. Ја едноставно се нервирам како може после такви дела, не само мене и каков притисок е праен, на каков начин за со сила да те терат, да признаеш нешто или да кажеш само колку да се најде наводно сторителот. Зошто закани од началникот Генчо на фамилијата моја, дека се дозна вистината? Мислеше дека нема да се дознае нештото. Од МВР не ни одговорија на прашањата дали и Стилица, кои биле началници и раководители на Кичевската полиција во периодот на апсењето на Анте 2005 и сега се на функција. Според она што го дознавме, лицето кое го спомнува Ристовски сега веќе е во пензија, иако пред заминувањето на вистина бил вратен на функцијата началник во Кичевска полициска станица. По заминување во пензија, натрешната контрола не може да отвори постапка за поранешен полицаец. Судијата пак кој беше начело на судскиот совет што изрече доживотен затвор Бошко Аврамовски, сега е во комисијата за помилување на председателот Стево Пендаровски. Вториот судија Драги Билески е починат, а предходно беше лустриран во постапка зашто СЈО го отвори предметот Моќник против пратеникот Антонио Милошовски и го обвини дека е нарачал лустрацијата. Тоа што Аврамовски сега е во комисијата за помилување на председателот за Анте значи можност да си ја исправи грешката во евентуална постапка пред кабинетот на Пендаровски.